На телефонска линија го имам Ивица Подсков. Добро утро, Поцков, дали се слушаме? Добро утро, поздрав до вас во студиото и вашите гледачи. Ви благодарам. Ве повикавме утрово, бидејќи вие направивте еден изум, го нарековте UVGuard. Која е неговата функција, како работи и од што и колку може да заштити? Се работи за технологија на ултравиолетови израци со кратка бранова должина, која е позната како една од најефикасните во светот за борба против вируси и бактерии. И истата во моментов се користи во најнапредните болници во Кина, САД, Германија како заштита од коронавирусот. Уредот го нарековме UVGuard. Тој е мобилен, лесно подвижен из простории, има вградени батерии со можност за полнење, кои му даваат предност за дезинфицирање на делови каде нема електрична инсталација, се управува од далечина, а со тоа е и заштитено лицето кое управува со уредот. Ефикасноста на уништување на вируси и бактерии е 100%, значи УВС израците со бранова должина од 254 нанометри ги елиминираат микроорганизмите кои доаѓаат во контакт со светлината, при што им се уништува нуклеинската киселина и се нарушува нивната ДНК, оставајќи ги без можност да си ја вршат својата функција. За вирусите од фамилијата на COVID се потребни околу 10 минути, а за сите останати микроорганизми помалку од половина час. Колку време ви беше потребно за да го направите? UVGuard е синхронизација од неколку технологии. Ни беше многу кратко време потребно, бидејќи за среќа ние имаме искуство со UV технологија од претходни проекти. Тоа е едноставен за ракување. Вградивме силни UV лампи од најнова генерација кои се поставени да зрачат 360 степени во сите правци и се користат исклучиво за медицински цели. Начинот на кој е конструиран UVGuard и решенијата кои се имплементирани ги разисме сами. Голем дел од компонентите може да се најдат на пазарот, некои моравме сами да ги увеземе, а некои се модифицирани од наша страна за да добиеме ефикасна, економична комбинација од неколку технологии во еден апарат кој може да помогне во борбата со која сите секојдневно се справуваме. Да напоменам дека на нашиот пазар се уште нема слични уреди, тие се користат во напредните болници и нивната цена е 10.000 евра, а нас не чинеше нешто помалку од 1.000 евра. Тоа е одлично, токму тоа и сакав да ве прашам, дали имате план да го патентирате можеби или да почнете да го произведувате за поширока употреба на пазарот, или сепак ќе остане на овие неколку примероци кои имате намера да ги донирате онаму каде што е најпотребно? Нашата мисија во моментов е хуманитарна. Имаме цел да изработиме што поголем број уреди за пократко време и истите да бидат донирани. Но секојдневно не контактираат секаков тип на компании, ординации, банки, градоначалници кои сакаат да ги заштитат своите вработени и својата работна средина. Ние сме свесни за тоа и дека на тие луѓе им треба заштита и со таа цел, откако ќе ги покриеме потенцијалните жаришта на коронавирусот, доколку има потреба, ќе се организираме и за зголемување на производството. Сепак сме потикнати и мотивирани од ситуацијата со коронавирусот, се чувствувавме должни да дадеме наш придонес во борбата против COVID-19 и поради итноста на ситуацијата не обрнавме многу внимание на дизајнот и тоа е едноставен, се со цел да изработиме поголем број уреди. Од оно што можам да го забележам на фотографијата и не изгледа така лошо, воопшто не е лош дизајнот. Па добро, тоа сепак се заснова на искуството од досега од претходните проекти, меѓутоа во иднина доколку има потреба секако уредот ќе биде технолошки унапреден и роботизиран. Така, по општина Свети Николе и по донацијата во инфективната клиника, каде следно која институција или која болница следно ќе го добие овој UVGuard? Во минатите две недели имаме изработено два уреди кои ги дониравме. а работиме паралелно уште на 6 нови, кои исто така ќе бидат донирани. Значи, за една недела би требало да бидат готови и да почнат да делуваат во нашите медицински установи против COVID-19. Следно ќе донираме на клиниката за пулмологија и алергологија, а за понатаму ќе се консултираме со надлежните, каде ќе има најголема потреба. Во меѓувреме тестираме и модел кој е 20 пати помоѓен од стандардниот и кој има за цел за дезинфекција на простори со голема квадратура, како школи, конфекции, фабрики, супермаркети и слично. Токму тоа сакав да ве прашам, знам дека сега сте фокусирани токму на овој UVGuard, но што е следно еве кризните ситуации па не потекнуваат и да правиме креативни и големи решенија, но сега кога веќе го споменавте овој нов модел, за колку време ќе ви биде потребно да го направите и колкави површини би можел да заштити, бидејќи една детска градинка или супермаркетите сепак се многу поголеми простори од една операциона сала или од една болничка просторија? Ние даваме се од себе, значи јас и Никола работиме сами со сопствени средства. Така, се извинувам, заборавивме да го споменеме и Никола Глигоров, вашиот партнер кој учествува исто така во правењето на овој UVGuard. Така, со Никола работиме од малено заедно, имаме работено на повеќе проекти и имаме заеднички решенија во повеќе области. За уредот кој го напоменавте за поголема површина, од прилика би требало да имаме прототип за 2-3 недели од сега, значи паралелно работиме и на него, за паралелно како што работиме на UVGuard. Значи некаде за 20 на дена можеби би имале прототип кој исто така би го представиле, а паралелно со него уште имаме еден концепт кој дополнително ќе ви го прикажеме. Господин Поцков, секоја чест за овие изуми и за тоа што работите во ова време кога најмногу е потребна помош. Секако по завршувањето на кризата ќе ве очекуваме и во ова студио, но само уште едно прашање, бидејќи еве веќе сопштивте дека работите, па мора да ве прашам дали вие ги почитувате препораките и дали вие се чувате себе доволно. Секако дека ги почитуваме, значи апелирам и до сите наши сограѓани да ги почитуваат исто така препораките на надлежните, да го чуваат своето физичко и ментално здравје и здравјето на своите најблиски и да останат со добро ментално здравје, секако. Така, Поцков, ви благодарам за ова јавување во утрински брифинг. Вас и на вашиот колега и другар, како што кажавте, Никола Глигоров, ви посакувам многу среќа во понатамошните изуми, понатамошната работа. Сега, како што веќе кажав, очекувам и да се видиме во ова студио. Ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше иноваторот Ивица Подсков, пример кој моравме да го пофалиме, бидејќи сепак станува збор за еден апарат кој може да спаси многу животи со оглед на фактот дека има многу бактерии во болниците, но и во оние јавни површини, па ова е еден уред кој би можел брзо и лесно да не спаси од такви бактерии.